Како мала се плашав од луѓе поради лошите работи што ги гледам во моето семејство. Насилство, глад, викање, тепање. Најголем утеха ми беше гушкањето на мама и таа ми беше единствената поддршка. Кога бев средна школа ја открија рак. После неполни две години борба, ја изгуби битката со ракот. Кога почина мама, изгубив се што имав. Домот, семејството. Бев четврта година средна. Останав сама, буквално без никој. После некоја време ми се јавиа од СОС детско село. И од тој момент мојот живот се промене. Добив психолошки советувања, обуки и помош за вработување. Многу сум горда на себе си за се што постигнав. И сигурна сум дека и доколку мајка ми беше жива, ќе се гордееше со мене. Денес работам, студирам и оваа година ќе дипломирам. Секој мој успех е и ќе биде посветен на мајка ми.